вработени наместо новинари. Владата преку Министерството за надворешни работи ја задолжила Службата за општи и заеднички работи преку Туристичка агенција да обезбеди сместување и превоз на новинарите кои што требаа да присуствуваат и известуваат на заедничката седница помеѓу Владата на Македонија и Владата на Бугарија, што се одржа во Бугарија 24 и 25 јануари 2022 година. А наместо тоа, директорот на СОЗР, ПЦ Мирчевски, на список ставил вработени од службата, а за патните налози тој самиот ставил подпис во улога на наредбодавател за исплата. Имајќи го се тоа во предвид дека се работи за лица што се вработени во службата, а во дописот, што бил на кој што се повискуваат службата, се однесува на заклучокот на четвртата седница, во која се задолжува службата да ги покрие трошоците само за новинари. Според ДКСК, упатени на службено патување биле 5 вработени од СОЗР, како и директорот ПЦ Мирчевски, а со цел извршување на работните задачи надвор од седиштето на службата. Патувањето го реализирале со 3 службени возила од СОЗР. За 5 вработени од приложените патни налози, пресметката на дневниците и трошоците било во висина од 20%, согласно уредбата за издатоци на службени патувања, а пресметката на директорот е во висина од 50% од дневниците согласно истата уредба. Од ДКСК вела дека Мирчевски ја злоупотребил својата положба и овластување за други патувања во странство и користење службени возила за приватни цели. Од владата не упатија на соопштение објавено на 23 мај, во кое се вели: дезинформација дека вработени лица во службата биле прикажани како новинари при посетата во Софија. 6 вработени лица во СОЗР при посетата во Бугарија присуствуваа заради извршување на работите, организација и поддршка на активностите на нашата делегација, во која беа и медиумски представници на заедничката седница помеѓу владата на Република Северна Македонија и владата на Република Бугарија. Оттука дезинформација дека биле прикажани како новинари и за истите не е направен дополнителен трошок. Владата во изминатиот период ја погодија низа корупцијски скандали. Прво настрада тогашниот генерален секретар на владата Драги Рашковски, кога обвинителството го терете за 2 постапки за набавки на софтвери кои што ги заштитил како иновации, а потоа беше приведен и неговиот наследник Мухамед Закири за изигрување на тендерска постапка. А обвинителството минатата недела соопшти дека за Закири е отворена уште една истрага за тендер за приватизација на железницата.